Мора добива различни информации за многу аспекти. Мислам дека други факти се многу поважни за тоа дали некој таму го посетува, а во однос на, на целиот тој, тој случај, но секако дека добиваме таква информација. Јас неколку пати кажав дека одговорноста треба да ја утврдат надлежните органи, а Министерството за внатрешни работи нема ниту еден пропуст во однесувањето и за овој случај, и за другите случаи. Доколку нема одлуки на обвинителството, односно на судот, да се извршуваат, односно да се одредуваат одредени мерки на заштита и на безбедност, Министерството за внатрешни работи не може да презема никакви мерки без добиени конкретни наредби.